Манастирот Трескавец, црквата Свети Никола во селото Манастир во Мариово, како и црквите во Зрзе, ќе бидат едни од капиталните проекти на кои заводот и музеј Прилеп ќе стави акцент оваа година. После 5 години работа, конечно во мај се очекува да биде завршена обновата на опожарените конаци на Трескавец. Најважно од се е тоа што сега манастирот ќе биде заштитен според сите најсовремени стандарди за заштита на пожар. Се постави громобран со голем капацитет. Конаците ќе бидат заштитени со мрежа на хидранти со вода, а ќе биде поставена и мрежа на посебен газ за гаснење на пожари. Ќе има индуктори во секоја просторија, кои ќе сигнализираат доколку се појави пожар за да се вклучи системот. Од музеот се надеваа дека конечно ќе се започне и со заштита на црквата, која што моментално е во катастрофална состојба. И паралелно работиме на истражувачки работи, два тима на архитектурата и на живописот на Магерница, трапезарија, параклис и се изготвуваат проекти за нивна конзервација, што значи дека оваа година може би ние и ќе распишеме тендер за отпочнување на работата на тие. Се планира и работа на црквата Свети Никола во манастирот во село Манастир, која е стара околу 750 години, која исто така моментално е во многу лоша состојба. Манастирската црква во село Манастир Мариово, Свети Никола, е во план е да ја препокриваме, исто така Зрзе, двете цркви, селската и манастирската горе. Работиме паралелно и на други проекти, помали примери, подот во манастирската црква Свети Никола, манастир Мариово, проектот е изработен и ќе го работиме подот. Потоа работиме на конзервација на фреско живописот на двете цркви, тоа е Свети Никола, селската црква во село Зрзе и Свети Никола, црквата манастирска во манастир Мариово. Еден од капиталните проекти за 2019-та била и реконструкцијата на споменикот Илинден во Крушево, кој досега требаше да биде готов, но бидејќи работата не била стручно завршена, неговото целосно комплетирање се очекува да биде завршено за 2 до 3 години.